Нашиот став поносно на прашање е дека ние го храбруваме политичкиот диалог. Тоа беше нашето заведешко уште на почетокот и во духот на веќе завршените преговори со Државната комисија за спречување на корупцијата, за Агенцијата за национална безбедност. Ние секогаш имаме и наши забелешки, но мислам дека во тој дух треба најголемите две политички партии да пробат да изнајдат решение за ова прашање, затоа што секогаш кога има поширок консензус, законите имаат поголем легитимитет. Кои се вашите забелешки? Нашите забелешки ќе ги соопштиме кога ќе седнеме на наш.